таму му беше направен постмортем тест и беше констатирано и утврдено, како што и официјално беше соопштено од страна на Министерот за здравство, дека е пронајден COVID-19. Навистина се поставува две прашања. Тоа е прво прашањето, како може во една затворена институција да влезе COVID-19? И второ, дали е навремено или не навремено интервенирано околу превземањето на лекувањето во делот на превенцијата околу COVID-19. Она што беше и официјално соопштено од Министерството за здравство е дека се направени повеќе од 80 теста таму, чинам дека е во истражниот затвор Шутка и сите се останати негативно.